Каза струя, телефони, они обични работи, кои што... Слаб интернет. Слаб интернет и слично. Во светот луѓето не се нервират за тие работи. Кај нас тоа нешто може да го... Миленикот може тоа нешто да го потисни, да го потисни, да ни го направи да се почувствуваме по-добро. Друго нешто... Па може би и здравствената состојба да не се по-добро. Здравствената состојба. Има доста истражување направени. Има доста истражување направени, тие се прават со поголеми групи на луѓе во поголем временски период, така. Каде што примерно има некои такви досега измислени работи или докажани работи, каде што одгледувачите на мачки многу поретко страдат од срцеви заболувања. А пак луѓе кои што имале срцеви заболувања многу побрзо се обновуваат. Здравуваат. Да, заздравуваат, а тие луѓе се оние кои што одгледуваат пак домашни миленци на кучиња. Во однос на здравието, како можат нашите домашни миленци да повлијаат на нас, тука според многу експерти и проучување исто така влегува и депресијата. Многу психолози, тие учени кои што се за нашата психа, кои што треба да работат на тоа поле, кажува дека еден домашен миленик може многу да помогне во развојот на нашата психолошка состојба доколку таа преминала во патологија. Оделувањето, времето, вниманието за одгледувањето на домашниот миленик. Некако не ги растргнува мислите и ако можеме да кажеме за таков збор на депресија, со сигурност дека депресија е патолошка ситуација на организмот, смисла на организмот, на самиот еден човек, кој што веќе испаѓа во некаква тоа да го остави на психолозите. Добро, зборуваме дека тоа е факт, дека ни помага да помогне, да. Да ни го промени нашето расположение, на, сигурно во позитивна смисла. Да. Точно така. Друго, физички како може да повлија и добро на нас едно домашно миленче куче. Секојдневните прошетки, она што му е потребно едно куче, 2-3 часа. За куче да одгледуваш, нема, не можам, немам време и слично. Имаш куче, мораш се. Стануваш на сабање. 7 часот на парк, 3 круга. То ги придобива нашите. Значи нашите навики, кученцето ги придобива нашите навики, затоа кажувам. Нашиот миленик треба да го одбериме според нашата професија, според самите нас, според тоа како имаме ние време. Прошетките, како би ми помогнало едно кученце за нашата здравствена состојба да биде подобра? Па ние имаме 2 часа прошетка секој ден. Доколку ние 2 часа поминеме во природа, имаме чист воздух, имаме така. Збогатена крв со еритроцити, имаме подобра мускулатура, имаме поцврст скелет, сето она што ни го возможува. Друго нешто, колку што е тоа за кучето интересно и истото се предава и на нас. Так. Истото се предава и на нас. Прошетката значи влијае позитивно и на нас, драги. Има еве друго нешто. Пример, тука веќе легуваат и некои типо, има едни риби кои што се нарекуваат пастрмки. Пастрмки, да. Тие се не е одделен дел за Свети Никола. Тие се за намаса. Со грабче, да. Тие се за намаса. Јас имам еден рецепт за пијан клен, како се прави, драги гледачи. Пијан клен. Потоа. Значи има риби, исто така и животните, мачките, пример. Пример, мачките многу влијаат на регулацијата на крвниот притисок. Рибите кои што тие се трихогастери, тие се едни сиви риби аквариумски кои што во над бројка над 20 доколку се во еден аквариум, тие се со сиво плава боја. Добре. Доколку ги гледаме така по концентрирано можат да доведат до смирување или она водеје до норма до нормални. Некако вид на хипноза е тоа, доктор? Не е хипноза, значи самото движење, самата градба на рибата и самиот изглед, тој делува успокоително на самите нас. Значи делуваат крвниот притисок, исто така и мачките делуваат смирувачки, антидепресивно, значи не мора се да лекуваме со лекарство. Антидепресиви, мачки, да. И риби, три пати на ден после јадење. Пред јадење, потоа ги нахрануваме и се легнуваат. Што е друго битно? Значи, кажавме за сето она што го подобрува нашето здраве и расположение. Зошто? Домашните миленици. Да, миленици. Да се вратиме малце на откако ќе го земеме домашниот миленик.
и обезбедиме се во врска со тоа условите за живење и така натаму, дали е потребно да се однесе на ветеринар, прво, да се прегледа, некаква здравствена книжка, како што ние имаме, плави картончина, нешто, здравствено осигурување, матичен лекар. Тешка работа, кој што ги има браво, кој што не ги има, дај Боже да ги има. Добро. Што се однесе до домашниот миленик? Земаме еден домашен миленик, ние пред се треба да бидиме сигурни во неговото здравје и неговиот происход, од каде тоа е излезено. Така. Тоа животно, доколку е сето во ред во неговата генетика или крвна сродност или тие работи, ние при земањето на еден домашен миленик, без разлика од кој вид да е, животното треба да се осигураме во нивната здравствена состојба, дали тоа е здраво, дали има документација. А таа документација се состои од сегашното здравје, да, ќе ви представам за некој време. Добре. Само сакам да дообјаснам дека многу битен момент е тоа, животното да се знае. Ние сме го слушале, не го кажуваме, ама старите кажуваат, нели? Вика, куче да е од свој да е, така? Од фамилија, значи, да, добар да, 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 да. И заради тоа нешто треба да се знае. Кучето треба биде здраво, живо, кога ние го земеме, да го однесеме на ветеринар, ветеринарот да ја установи неговата фактичка состојба во моментот, така, и да ги разгледа неговата, да ја разгледа неговата документација. Овде кога сум ви подготвил, значи, она што е најважно, пред се, здравствената состојба на кученцето. Може тоа да го регистрира. Ова камери е нашиот образец од нашата ветеринарна клиника, ветеринарен пашапорт, здравствена книжка, каде што се заведени сите податоци моменти, за нашата куќа. Податоци точно така за нашето милениче. Тука влегува вакцинација, дехелминтизација. Дехелминтизацијата представува за тоа потоа. Пак, добро, како и во претходната емисија. Добро, не е важно, значи треба да имаме ваква книжка. Треба да имаме ваква книжка, во неја се запишани сите оние податоци. Што е извршено со животното, кога е прегледано, какви препарати се користени за дехелминтизација или прочистување, како што го знае нашиот народ. За вакцинацијата, дури во нашата книжка имаме напишани и некакви совети кои што треба да ги спазуваат луѓето. А добро, докторе, дали ваков вид на книжка, значи за домашно милениче, имаат само ние кучина кои што се, како што кажавме, од некаков сој, значи со педигре? Не, не. Или би требало секој вид на домашно милениче да има ваква книжка? Секој. Значи тоа нема врска со домашен миленик, треба да има здравствена книжка во која што се води евиденција за неговото здравје. Последователно, значи од како ќе почнеме прочистување, вакцинација, од неговото раѓање до неговата смрт, 10 години, ние мораме да вложуваме во него, да се грижиме за него, да ја водиме таа евиденција тука, за тоа да биде... Значи ова е еден вид на Facebook профил за вашето Facebook домашно профил, милениче. Да, тука има се за него. Милениче. Другото нешто многу битно, како што рековме, тоа е родовник. Или... Овај е документ со кој што се докажува происходот, произлегувањето на нашиот домашен миленик. А, во случај, ме интересира дали ова е исто родовник, педигре? Педигре, значи како што нашиот народ што е познато, знае, педигре, по, како педигре, по, да. Да, попознато е како педигре. Значи ова е документ кој што ни кажува дека кучето некаков сој. Од каде произлегло кучето? Тука се застапени. Татко, мајка. Во следната генерација произлегуваат татко на таткото, татко на мајката, братуче, мајка твойко на мајката, мајка на таткото, баба на таткото, на таткото и така, така натаму. И останати родни. Тука стануваме до, се, одиме до најдолу. Тука се запишени сите важни податоци, кое е нашето куче. Ова нешто, ќе имаме ние представник, се надевам, и од нашето локално кинолошко друштво, кои што ќе ни објаснат малку по-детално, бидејќи тоа е една работа, тие се пак се кинолози. Добро. Ќе ни објаснат сигурно тогаш и за една екстерно работна книжка е. Тоа, значи, тоа е работна книжка. Работна книжка. Значи, работна се работи, книжка, не оди во трудот за да се пријави или одјави. Оваа книжка ќе му служи на кученцето кога се појавува на изложби. Не сакам да земам работата на другите, нека да оставиме простор. Добро, и добро. Ние да си ја завршиме нашата другите работа. Некако, драги гледачи, се движиме кон крајот на ово второ издание на Петленд канал Визија. Пак по-обшто, по-обшто. Да, но сепак кажавме, мислам дека кажавме се за изборот на миленик, за последново, значи за
за здравствената состојба и за тоа какви документи ни требаат од каде што ќе го земеме нашето куче. Така, јас нема да откривам што е наредната тема за нашето трето издание на Петленд. Нашето, не, јас ќе откривам, не е проблем. Значи, ние полека-полека, значи или... сега направивме избор, претходната емисија се представивме. Како така изгледавме, тоа е ваша работа. Сигурен сум дека... Како сте ме примиле вие и приметиле? Ова емисија беше како да избереме домашен миленик, пак зборувавме малку поопшти работи. Па добро, изборот на миленик не можеме да го определиме, значи тоа кажавме дека се е до желбата на собственикот, да. Но кажавме интересни работи за тоа, за условите, за расположението, за здравието, се до тоа е значи, корисно. Има една мала компарација која што ви ја направам. Автомобил да си купувате, треба да имате гараж. Така е. Куча да си земате, да не зборуваме што треба се да имате. Тоа, драчи, услови... нашите гледачи, сигурен сум дека го погледна и нешто поднаучија од нашиот прилог за живеалиштата на кучињата. Не на кучињата, на домашните. На домашните миленици, јас некако се ми иди да речам кучиња, за тоа што ми се омилени. Најзастапени се нормално да е така, најзастапени се нормално да е така. Епа, драги гледачи, мило ни беше. Мило ем, драго, го превршуваме ова второ издание, втора епизода, втора емисија, како сакате наречете, а Петленд шоу, канал Визија, се гледаме наредната емисија, поздрав и секој добро. Ha ha ha.